Државата собра рот од 40 хектари засеани на узурпирано земјиште од непознат сторител во текот на есента според инспекторите. Земјоделецот без собствена земја си засеал јачмен, но истиот не дочека да го ожнее. Покажуваме јасно дека и минатава година и ова година кај што ќе утврдиме како Државен инспекторат за земјоделие узурпација на имотот на Република Македонија, ставаме јасно до знаење дека родот ќе го собере државата. Република Македонија е сериозна и одговорна држава. Јасно ставаме на граѓаните до знаење оно и што ќе земе закуп по минимална цена од 2 до 3 000 денара по хектар, може да го работи земјиштето. Оно што сака без било каков надомест да ја узурпира, како да е од татко му или од дедо му, ние кажуваме дека нема да дозволиме родо да го собере. Според директорот Стаменов, проблемот е многу поголем од самото засејување на нивите. Парцелата од 40 хектари, која до 2014 година се водела на име на државата, одеднаш останала без собственик, а некој ја знаел токму оваа информација, па решил истата да си ја засее. Се работи за имот на Република Македонија со години наназад. Пред 5-6 месеци е направен обид и ние се обратиме со допис официјално до Министерството за внатрешни работи, до катастроти, до правобранителството, затоа што сметаме дека се прави обид на нелегален начин имот на Република Македонија да се префрли можеби во приватни раце. Затоа што во моментот со векови наназад овие парцели биле имот на Република Македонија, сега се водат како непознат собственик. Едноставно не е можно затоа што имаме историја на движење во катастрот. Собраниот род според Стаменов ќе се продава по пазарна цена, а средствата ќе завршат во буџетот на државата. Кон несудениот земјоделец нема да има ниту кривична ниту прекршочна пријава, бидејќи истиот е непознат на органите и е делувано според граѓанска пријава. Родот ќе биде предаден согласно законот за Државниот инспекторат за земјоделие, формирана е комисија. Комисијата се има понатамошна надлежност согласно пазарните стандарди во Република Македонија, родот да биде продаден, а средствата да бидат внесени во буџет. Инспекторите децидни, сите што ќе узурпираат државно земјиште ќе останат без род. Вели вакви пример имало во сите делови од државата. Не е разбирливо зошто за само 1000 денари од хектар концесија несовесните земјоделци ризикуваат да вложат и на крајот ништо да не наберат.